Марко, отвораме фестивалот „Со Марко на улица“, нов прилепски фестивал, но единствен во државата со таква тематика, односно тема реактуализација на културното и народното наследство преку современи уметнички, технички и иновативни технологии, како сликарски, така и информатички. Ги користиме сите модерни технологии за да успееме да го реактуализираме во случајот Марко Цепенков и да го претставиме како урбан херој на нашето секојдневие во 21-виот век. Отвараме со огнената претстава на Агни и ги покануваме сите гледачи на нашиот тридневен фестивал до сабота до полноќ. Фестивалот нуди многу тематски содржини. Почнуваме секој ден во 12 со рекреација, односно со зумба часови, потоа се програмите за деца, театарски работилници, мануелни работилници за деца, работилница за текстил, работилница автомата која што ќе ја поврзи уметноста и технологијата. Потоа се дневните кино сеанси во соработка со два фестивали од Македонија, Винтер Априкот и Македокс. Исто така имаме и прилепска програма во избор на јавен простор Прилеп. Имаме студија за цртање на мурали со тројца ликовни уметници. Тие студија траат секој ден. Потоа имаме две студија за визуализации, кои што ќе ги презентираме во вечерните термини. Секоја вечер ја завршуваме со главен концерт и исто така имаме студио за боди пејнтинг, кое што ќе го отвориме во сабота во 20 часот. Имаме потреба на некој начин да се изразиме што чувствуваме наоколу. И моментално овде на овој настан составивме една претстава што на некој начин го претставува светлото што сите го имаме во нас и како тоа треба да се споделува наоколу, а не да се притиска во себе или па да се кради наоколу. На претставата има оган на кој што се претставува како светлина која се пренесува од едни на други, како индивидуалци, како луѓе. Групата ја составивме, значи, пред 7 месеци, значи нова група. Ова е нашата прва претстава, нашата прва точка како драмски огнен театар. Имаме досега настапувано на различни уметнички фестивали, но ова ни е прв пат да настапуваме вака, како огнена група со огнен театар, кој што вклучува и оган и глума. На претходните претстави имавме настапи кои се танцување со оган, но сега имаме вклучено и глума. Целите ни се искрено за да стасаме до момент да можеме да креираме толку голем огнен театар, за да може да се претстава повеќе точки во ист момент, да станеме дел од една таква организација што ќе претставува таков уметнички настан, необичен, кој што до сега го нема во Македонија.